Целта на свикувањето на овој прес денес од страна на јавното комунално претпријатие и во името на општина Струмица е со цел да ги информираме граѓаните на потегот кои што живеат на улица Бошко Буха Бетовенова и на овој дел од градот, затоа што, одвивајќи се активностите кои се од наша страна, значи поставувањето на фекалната канализација на улица Бетовенова, а поставувањето на водоводна линија, како и на Бошко Буха исто така фекалната и водоводната линија, бидејќи претходно е веќе поставен ободниот канал на улица Бошко Буха, а воедно на улица Бетовенова заеднички, односно напоредно, односно поставувањето и на ободниот канал и на делот на инфраструктурата која што ја поставува јавното комунално претпријатие. Затоа овие денови, значи, овој дел од граѓаните остана одреден временски период без вода, се со цел за да можеме нашите градежни активности да ги одвиваме благовремено и целосно, затоа што без овие услови, значи, за работа, начинот на изработка и поставување ќе ни се отежни, а тоа ќе го продолжи самиот период на изведување на овие работи. Затоа барам од граѓаните и повикуваме за нивна стрпливост, значи да бидат стрпливи кон тоа, бидејќи тоа што го правиме, значи, го правиме се со цел да ја постигнеме она најважната, значи да немаме веќе поплавување, да имаме одлична фекална канализација и одличен водовод. Со што, значи, тие благодети ќе ги осетат овие граѓани на улица Бошко Буха и на улица Бетовенова, а со исто така ќе го осетат, значи, и оно намалување на поплавите кои што се стегнуваат и во долниот дел на градот, претежно на улица Младенска. Затоа уште еднаш ги молам граѓаните на овој дел од градот, значи овие две до три улици кои што во наредните денови повторно ќе остануваат без вода во одреден временски период, додека работат нашите оперативи. Затоа ги молам уште еднаш за стрпливост, за стрпливост кон, значи, недостатокот на вода, кон стрпливост кон вработените на нашето комунално претпријатие и на другите издавачи, се со цел што побрзо да ги завршиме овие, значи, зафати. Колку повеќе ќе го долговлечуваме, значи, толку повеќе и ќе имаме проблем, значи, во самото изведување на овие дела. Инаку мора да спомнам дека на улицата на потегот, значи, на Бетовенова, бидејќи настанува кршење на старата канализација, затоа одиме и со сопирање на водата, за да можеме оној дел кој што е активен да ги спроведуваме, односно да вршиме напоредно вклучување на новата канализациона цевка и на тој начин да можеме напоредно да го вршиме, значи, и покривањето на оние граѓани кои што остануваат без вода, што е можно во пократок временски интервал. Повторно, значи, ги замолувам, воедно ја користам приликата, особено на граѓаните од муслиманска вероисповест, да им го честитам денеска празникот Курбан Бајрам, значи, да во тој период да ги известам дека во наредниот ден, односно утре, на денот на празникот, нема да се работи, значи, нема да имаме градежни активности, се со цел граѓаните од ова вероисповест доследно и убаво да го поминат празникот, а во наредните периоди ќе продолжиме со работа. Очекуваме, значи, очекуваме, повторно ќе речам, овој дел да го завршиме некаде за десетина дена, значи, за поставувањето на водата и за поставувањето на канализацијата. Другите активности ќе продолжат, но периодот, значи, на немање на вода и на сопирање ќе продолжи во наредните 10 дена. Повторно, во мое лично име, од името на Комуналец, воедно и од името на општина Струмица, барам разбирање и стрпливост од граѓаните на овој потег.